Струмица и понатаму високо на листата меѓу најзагадените градови во земјава. Од извештаите на Министерството за животна средина, кои ги вршат мерењата за квалитетот на воздухот, покажуваат параметри кои за Струмица се алармантни. Струмица важеше за град со ниска загаденост, но по поставувањето на мерната станица во кругот на општата болница почнаа да се читаат и првите резултати. Денес стапивме во контакт и со општинските власти, кои велат дека инспекторите по животна средина се секојдневно на терен, ги контролираат стопанските објекти, каков материјал користат за загревање, но и производство во нивните погони, но работеле и по повик на загрижени граѓани. Оттаму не прецизираа кога точно ќе биде поставена новата мерна станица, која е предвидена да се лоцира некаде во централното градско јадро или на плоштадот во Струмица, па така ќе имале и појасна слика околу бројките кои покажуваат како се движат параметрите на загаденост во градот.